Претседателот на Собранието Африм Гаши ќе ја врати на доработка иницијативата на социјалдемократите и Левица за формирање анкетна комисија што треба да ги испита околностите за трагедијата во Кочани. Како што информираше Гаши на новинарскиот брифинг, во поднесениот предлог било утврдено дека мнозинството во комисијата му припаѓа на опозицискиот блок, што е спротивно на собранискиот деловник. Гаши се повика на член 124 од деловникот, според кој сите работни тела, вклучително и анкетните комисии, мора да имаат состав пропорционален на парламентарниот распоред на сили. Тоа значи дека мнозинството во комисијата го има власта, додека претседателот се избира од редовите на опозицијата. Бидејќи ова правило не е испочитувано, иницијативата е вратена на доработка. Што треба да работи комисијата, објасни пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Бојан Стојановски. Анкетната комисија ќе има за цел утврдување на одговорност на функционери, носители на јавни функции и други поврзани лица, како и да ги утврди околностите за постапувањето на институциите за следните трагедии и несреќи. Пожарот во објект ноќен клуб Кабаре во Кочани, пожарот во модуларната болница во Тетово, сообраќајната несреќа на Дурмо Турс во Ласкарци и сообраќајната несреќа на Беса Транс во Бугарија, односно неселективно за сите трагедии кои што досега се случија. Инаку, предлогот за анкетна комисија беше поднесен минатата недела од 20 пратеници на Социјалдемократскиот сојуз и Левица. Власта соопшти дека ја прифаќа идејата за формирање на вакво тело, но најави дека ќе бара проширување на надлежностите и со други трагедии: пожарот во модуларната болница во Тетово и автобуските несреќи на Беса Транс и Дурмо Турс.